Не знам дали е вистина и што е смислата на ова макартиевско шоу, што го гледаме два дена, но јас сум дојден тука со вас да ги споделам фактите кои се неумоливи, кои се однесуваат на слободата на медиумите во оваа земја, а пред фактите, нели, молчат и боговите, па дури и овие нашиве земниве. Или би требало така да биде. Македонија, почитувани пратеници, ако не сте знаеле, денес е единствената земја во Европа во која се затвораат новинари поради нивни написи. Нема друга таква. Сите релевантни меѓународни владини и невладени организации, повторувам, и владини и невладини, кои ја оценуваат состојбата на демократијата во Македонија, бележат драстичен пат на медиумските слободи во оваа земја. Македонија е земја во која имаме сериозна осека на плурализмот на медиумите, а без плурализа во медиумите нема медиумски слободи. До таа осека дојде особено понасилното затворење на Еден телевизија и на дневните вестници Време, Шпиц, Коха и Рое, а подоцна, за жал, во трагични околности на Дневен фокус. Сите овие медиуми заминаа од историјата затоа што се соочија со жестоки финансиски и корупцијски притисоци и со отворени закани од страна на власта. Се сеќаваме дека премиерот и водачот на владеачката партија директно од митинзи повикуваше да не се гледа и да не се поддржува А1 телевизија, што беше преседан, како што не беше виден до тогаш во историјата на независна Македонија. Во таа смисла, состојбата во медиумите денеска е полоша во споредба дури и со средината на 90-тите години, кога всушност почна процесот на плурализација на медиумскиот простор во Македонија. И тоа е еден трагичен факт на кој треба дебело да се замислиме. Власта, нетранспарентно и без никакви објективни критериуми, денес троши милионски суми буџетски пари и пари на јавните предпријатија за божемни кампањи на некакви јавни политики, а всушност за груба партиска пропаганда. Со тие пари власта ги корумпира медиумите што ги контролира, давајќи им значителна финансиска предност пред медиумите кои не се под нејзина контрола. И овој факт, имено со овие зборови, се регистрира и во последниот европски извештај за Македонија. Сите поголеми компании во Македонија, почитувани пратеници, чиј главен бизнес партнер е власта, а како би било пинок во една воена економија, во земја која кога половина од бруто обществениот производ се троши во буџетот, се слева во буџетот, тоа е воена економија како во времето на Ленин, буквално така. Сите велам компании поголеми денес се чувствуваат обврзани своите рекламни буџети да ги насочуваат кон провладините медиуми, угодувајќи му така на својот главен бизнес партнер. Во исто време, со ретки и затоа честни случаци, тие се плашат да се рекламираат во критички настроените медиуми, за да не ги загрозат своите бизнес интереси. Новинарите во провладините медиуми, какви што имавме прилика да видиме и денеска и вчера, се изложени на класичен подкуп и се принудени да бидат наши современи мефистофелеси, принудени да спочуваат пак со дјаволот. Некои од нив денеска се сметаат за ударни тупаници и неформални идеолози на партијата на власт. Истите, буквално, што беа неформални идеолози на таа партија на власт предходно и што не излегуваа од кабинетите на Киро Глигоров и на Бранко Црвенковски. Тоа е срамно за оваа партија, што денеска владе со Македонија. Новинарите, обратно, во медиумите кои не се под контрола на власта, работат во извонредно тешки материални финансиски услови, уште малко, ако може,
и се под постојани притисоци и закани до власта. Тие се изложени на постојани навреди, дека се предавници и непатриоти, во мене го имате пример за тоа, а некои од нив се соочени дури со опасноста да завршат зад решетки поради своите написи. Работата отиде до таму, што власта и незиниот мегапроект за закон за медиуми денес инспирираат нови и нови идеи за воведување законски инструменти за цензура и контрола медиумите, лиценцирање на новинарската професија, контрола врз печатените медиуми, нешто што никогаш не било, контрола врз интернет порталите, па дури и врз социјалните мрежи, зашто веројатно ќе добиете Нобелова награда, бидејќи тоа никому не му трнало од рака до денеска, забрана за подршка на медиумите од страна на странски фондации и слично. Сосема, на крај сакам да ви кажам дека јас имам професионален стаж на новинар и уредник веќе три децении. Не сум вчера. Во ова собрание, во кое работеше мојата покојна мајка, влегувам од 1969 година, како седмогодишно момче. Тука ги имам и првите почетоци како новинар. Ке бидам искрен, не паметам, не познавам власт која не се обидувала да оствари контрола врз медиумите во сите овие години. Ама можам слободно посведочам дека вакви притисоци, ваква цензура, ваква автоцензура, ваква корупција во новинарството немало никогаш до сега. И тоа е трагично за една партија која во своето име го носи префиксот демократска, според моје мислење трагично, затоа што го носи историското име ВМРО во неа. Ја немам илузија дека ова што ќе го кажам дека ќе биде добронамерно сватено. Дури не дојдов со таква намера, дојдов само да ги погледнам тие што не као спремиле некој сценарио и ќе видиме што е тоа. Но, сакам да кажам на крајот дека ова нема да се промени, ова што сега гледаме. Нема се промени ако за слободата не се избориме самите. Знаете зашто нема да се промени? Затоа што овој режим, кој е неспособен да продуцира одржливи политики, плодни политики, тој денеска се само обновува постојано на лажирани избори, со силна пропаганда и со секојдневна промоција на лажен активизам, 24/7. Ете, затоа му е необходна контролата и тоа целосната контрола врз медиумите и затоа тој ќе произведува нови и нови притисоци врз новинарите. Претерав малку, се извинувам, ќе бидам пократов во одговорите, ако можам. Погледнете. Благодарам. Почитувани колеги, 10 минути за поставување на прашање и одговори, поврзани со темата на зоната расправа. Прв прашање поставува претемикот Менде Динески. Поверете, колеги Динески. Господин Геровски, имате долгогодишно искуство во следење на политичките процеси во Република Македонија, како на оваа влада, така и на сите претходни, и затоа имате целосен кредибилитет да направите споредба за слободата на медиумите сега и во споредба со пред 7-8 години. Во Република Македонија речи си да не постои слободно објективно новинарство и за жал, сите медиумски активисти кои јавно ќе проговорат против режимот или пак ќе протестираат за тоталитарната политика на оваа власт, остануваат без работа или, не дај Боже, се в затвор. Покрај ова се проследени со многу вербални напади, квалификации, етикети и што уште не. Првото прашање до вас е, како ја оценувате вчерашната изјава на министерката за внатрешни работи, дека новинарите му штетат на угледот на Република Македонија, предпоставувам за протестот кој беше за вашиот колега Кежаровски. И второто прашање е сосема на кратко, за кое и вие во вашиот воведен дел учествувавте, земајки предвид дека Европската комисија во последниот извештај има забелешки за начинот како тоа се трошат народните пари за владини
реклами, преку кои се воспоставува контрола на медиумите, прашањето до вас е, како главен и одговорен уредник на Слободен печат и порталот Инфо, дали досега и колку кај вас се рекламирала владата на Република Македонија? Благодарам. Благодарам. Повелете, господине Гелевски, нашиот одговор. Благодарам на прашањето. На првото прашање ќе одговорам и на двете ќе одговорам кратко и ќе заштедам малку времето што го потрошив. Ме изненади непријатно изјавата на мистерката Јанкуловска, дури и незината поетична димензија дека сме го работеле на уривање на имиджот на Македонија, на создавање лоша слика за Македонија во светот. Божем светот не знае што се случува и каква е Македонија. Сакам да кажам само едно. Уставот гарантира право на протест без најава. Не знам дошто министерката инсистирала дека ние сме требале на организаторите на протестот, патем рече, не, не сум организатор, туку предпоставам новинарските сдруженија, требале да дојдат во МВР некаде да го пријават протестот. Уставот тоа не го бара. Настрана тоа, протестот беше уредно најавен во медиумите, вклучително и местото на кое се одржуваше протестот. Оној што го прекрши уставот и што го наруши јавниот трети мир, не беа новинарите. Тоа беа полицајците. Мене ми е жал што луѓето, како што слушаме пред малку, кои живеат во едни тешки околности, многу им е мака да се тепаат со нас по улици и така натаму, под закани постојани и така натаму, дека биле изложени на ваков срам, но јас ви го верувам, бев таму и ги гледав тие луѓе како се срамат поради редбата што ја добиле. Ние одржавме мирен протест, немавме никаква намера, барем ја не сум чул дека сме имале намера нешто да правиме, што може да правиме на улица, нели? Шака јада бевме, 100-200 луѓе новинари, и на вистина некој за таа срамна одлука да ги пушти специјалците да се таму туркаат и да не им дозволат на новинарите да отидат на место каде што беше јавно закажан протестот, некој ќе треба да сноси одговорност. Тоа веројатно во иднина ќе се случи. Во врска со прашањето за рекламирањето конкретно во Слободен печат и во порталот Плусинфо, каде што јас сум уредник, јас само можам да посведочам, може би со еден малку посмерен речник и на друг начин, на она што веќе го слушавме предходно, верувате, не само владата, не само јавните предпријатија, туку ни компаниите, чи главен бизнес партнер е власта, а такви се многу, не се ни осмелуваат ни да помислат да се рекламираат во овие медиуми, бидејќи ќе имаат сериозни проблеми. И тоа ни го кажуваат отворено. Маркетинг агенциите со кои комуницираме, тоа ни го кажуваат отворено. Се обидуваме, Плус Инфо замека се направи сериозни обиди да отвори пристапи, може би има дури некакви резултати во тој поглед, и јас им благодарам на тие компании, на тие храбри луѓе што се обидува сепак од тие компании да дадат по некој реклама и така натаму. Меѓутоа, не се менува основата. Нема такво нешто. И тоа е стратегија. Стратегија на финансиско уништување на медиумите независно од контрола на власта. Благодарам. Молам. Благодарам, господине Геровски. Стор за поставување прашање е пратеникот Илија Димовски. Благодарам, благодарам председателе. Со господинот Геровски сме познаници долго време. Јас ќе дозволите неколку мои констатации на почеток, да ги поставам повеќе, се надевам кратки и јасни прашања на кои што исто така се надевам дека ќе добијам прецизен одговор. Прво, би сакал да потенцирам фактот дека ВМРО ДПМН како партија се рекламираше на Плус Инфо, веројатно сте го забројале, господин Геровски, зашто и беа платени фактурите и беа подмирени комплетно како спрема вас, така и спрема сите други медиумски субјекти по ценовници кои што вие сами си ги имавте утврдено. Второ, самиот факт дека на денешнава дебата власта е оквалификувана како фашисти, режим, диктатор, од повеќе тука новинари, говорници, пратеници, со лични навреди, на никого ништо не му фали, секој може да си го каже своето мислење, па макар тоа да е и навредливо за некој друг, говори доволно за тоа дали има слобода или нема слобода, господине Геровски. Повеќе од тие навреди не знам што треба да се качи некој од озгора и по ние поговорки не стари да се направи. Повеќе од овие навреди човек не може
да замисли што би можело повеќе. Тука сте денеска цел ден. Слушате. Трета работа која што сакам да ви ја разјаснам, очигледно не сте ја добиле прецизна информацијата, иницијативата за оваа надзорна расправа е покрената од страна на Социјалдемократскиот сојуз. И сега неколку, како што реков, брзи и кратки прашања за кои што се надевам дека ќе добиеме прецизен одговор, за да ја добиеме целата слика. Прво, дали знаете дека во извештајот на Европската Унија критиката за медиумскиот простор е поради поларизацијата на медиумскиот простор? Значи, поларизација на медиумскиот простор. Знаете, поларизација значи дека има еден пол и втор пол. Така, не може поларизација со еден пол. Тоа е критиката на извештајот на Европската Унија. Дали ви е познато тоа? Е, понатак. Дали вие сте пристрасен новинар, господине Геровски, и дали десетина пати на социјалните медиуми јавно сте напишале дека се залагате СДСМ да победи, дека сакате да му помогнете на Зоран Заев, дека давате совети во СДСМ, дека треба да ве слушаат, дека оваа власт треба да падне и така натака. Односно, дали сте пристрасен и дали сте објективен новинар, или всушност сте дел од поларизацијата на медиумскиот простор и носите дел од одговорноста за критиките кои што ги добиваме од Европската Унија? Второто прашање, господине Геровски, колку новинари сте тужеле? Веројатно не можете да запамтите долго време, но дали сте тужели, колку новинари сте тужеле во последниве десетина години? Третото прашање е малце на ниво на дебатата која што ја водиме, ако може да ми дозволите, пошто сите имаа продолжено време. Дали вие сметате дека е професионално тоа што на повеќето проопозициони портали овие два дена се пренесуваат само прашањата поставени од пратениците на опозицијата, но не се пренесуваат одговорите на луѓето на кои што им биле поставени прашањата? Четврто прашање, господине Геровски, би било следното. Дали сте подпишувале ваши текстови со име на други новинари? Како постапувате кога ваш новинар е тужен? Дали сте избркале некого од кога добил тужба? Заради тоа што јавност имаше спекулации дека имало таков случај, не сте му дале заштита на некој од вашите новинари? И последното прашање е, еден ваш колега, тука присутен, господинот Ивановски, во неколку негови колумни наврати тврди дека Плюс Инфо и Слободен Печат добивале огромни средства, се споменуваат суми од 100.000 евра за вас и за други медиуми, со цел да ја срушите власта. И тоа парите се дадени од Сорос. Така е кажано, јас само пренесувам и ви го поставувам прашањето. Може би вие не сте чувствувале обврска спрема него да одговорите, но кога веќе сте седнале тука и давате генерална оценка, мислам дека е и кредибилно да ни дадете одговор дали сте вие дел од поларизацијата на медиумскиот простор, дали сте пристрасен и дали добивате пари за да ја срушите власта. Благодарам. Поверете, господине. Во ред, ќе ми дадете малку време, бидејќи едно 7-8 прашања ми беа поставени, кои ја ги учам, но на предавање, кај што бевте кај мене, ги учам студентите да поставуваат секојаш по едно прашање, бидејќи секојаш тој што одговара може да започнат и некоје, но ја не ме започнатам ниту едно. И запишав за тоа. Да, ВМРО ДПМН се рекламираше за време на кампањата неколку дена за кампањата за локалните избори. Да, уредно си го плати цехот. И понудата што ја добивте беше официјална како и за сите други. Прашањето од пратеникот не беше поставено за политички партии, беше поставено за власта. Тоа што вие се идентификувате со власта е ваш проблем. Второ, дали има или нема слобода на медиумите во Македонија не решава на кое ниво се води оваа денешна расправа и какви навреди има. Од луѓето што беа овдека поканети, особено од овие ведетите на власта, комесарите од Аминта Трети, од Ленинова, што јас ги нарекувам, што очекувате друго? Да не очекувате случајно да бидат културни, фини, паметни, така натаму. Тоа е нормално, тоа гледаме ние секој ден. Тоа ништо не решава за... Тоа ништо не решава... Можем да си дозволам малку, бев многу пати спомнат, па можам јас да кажам еден збор. Тоа ништо не решава, тоа ништо одлучува за квалитетот на расправата. Квалитетот на расправата, за жал, ја загрозивте самите, обидувајќи се овдека да правите некакви спектакли од некакви лични случаи. Но, еве, ќе одговорам, поред. Европскиот извештај ми е добро познат. Миги другото и затоа што порано во провладините медиуми кои вие и контролирате, во кои вие спружате теми на насловни страници, чии уредници вас ве нарекуваат брат Илија и така натаму, беше напишено дури дека јас сум помагал на Ерван Фуере да ги пишува извештаите, според тоа, ако јас сум пишувал извештаите, би требало да го знам.
Се разбира дека тоа не е вистина, кога да убедувам. Критиката не е само поради поларизацијата на медиумите во Македонија. Таму се изразува јасна загриженост поради падот на медиумските слободи во Македонија. И тоа е клучниот момент. И таму дефинирано и јасно се кажува дека еден од најважните инструменти е тоа што владата им дава финансиска предност на незините провладени медиуми. Тоа е тоа што таму го пишува. Така што, со замена на тези, вие нема да успеете никога да убедите дека во Македонија состојбата медиумите е лоша, затоа што постои една група као ваши ведети новинари Мирка Латас и така натаму, и постои една друга група исто толку лоши новинари, они се карат, а вие фини од страна гледате. Таа приказа нема да ви помине, тоа веќе никој не ви го верува, никад не, мислам, погледнете извештаите на Freedom House, на Репортери без граници, тоа се кредибилни организации кои точно ви кажуваат што се случува. Сум пристрасен новинар, новинар сум кој се залага за промени во Република Македонија, бидејќи мислам дека оваа земја најмалку што заслужува е да имаме демократија и да имаме слобода какви што имавме предходно, пред да дојдете вие на власт, а и предходно беше лошо. Значи, во таа смисла, да, сум пристрасен и ја критикувам оваа власт. Ако ме познавате подолго време, а јавноста ме знае, многу добро знае дека за разлика од вашите ведети, кои постојано ги менуваат адресовите и се шетаат од Бихачка до Жолтата куќа, јас секогаш сум ја критикувал власта. Немам еден ден новинарски стаж како провладин новинар. И со тоа се гордеам. И така ќе продолжам, се разбира. И кога вие ќе паднете власт. Впрочем, прашете си го лидерот и тој ќе ви каже колку е, колку сум јас и медиумите во кои јас сум работил заслужен и за тоа што во 2006 година дојдовте на власт, а особено за тоа што во 1998 година дојдовте на власт. Колку новинари сум тужел? Веројатно 4-5 новинари сум тужел. Тие се пропагандисти, се разбира, не се новинари. Или се, односно, можам така да кажам, луѓе на привремена работа во новинарството. Тие тужби се пренесува потоа, нели се укинаја, се дојде до промена на законите, сега е во граѓанска одговорност. Во моментов важечка е тужбата на една група луѓе кои беа наречени преддавници грчки шпиони против еден директор на печатен медиум, а инаку за ваша информација тужам и 20 членови на вашата партија, министерот Зоран Ставрески, кој треба да докаже дека ова што вие сега го тврдите, дека го кажал Саши Ивановски или не знам кој друг, дека ние сме формирани, дека нашата и мојата конкретно кауза е со залагајќи се за отворено општество, демократија, всушност да ве срушиме вас од власт, не знам, пушки ли да земеме, да ве натепаме како што вие ги тепавте пратениците овде, не знам што да направиме. Бидејќи тоа беше кажано не од собраниска говорница, каде што сте вие се разбира заштитени, можете поставите секакви прашања, туку од говорницата во вашата партија, господинот Ставрески, веќе 3 години го чекаме на суд, да дојде и да каже како тоа ние сме работеле за уривање на легално избрани институции. Немам намера никаква власт јас да уривам. Уриваат власт луѓе што се борат за власт. До ден денешен немам политички амбиции. Не сум сакал да бидам пратеник, може би сум можел да бидам, кој знае. Може би можам виднина да бидам, но луѓето имаат право да се занимаваат со политика, да зборуваат за политика. Правото да се зборува за политика е моје основно човеково право. Јас настапував, не ме прашавте, но ќе ви одговорам, бидејќи го насети во позадината тоа прашање, настапував во два наврати на митинзите на отпорот, лани после скандалот на 24 декември, и ќе настапувам и во иднина ако бидам поканет, ќе дојдам и кај вас на ваши митинзи ако бидам поканет, и таму ќе ви го кажам ова истото што го кажувам секаде, што го пишувам секој ден, бидејќи имам природно политичко право да се изјаснувам за политиката, особено тогаш кога политиката доминантно влие врз мојот и врз животите на луѓето. Не го спорувам никому тоа право, јас до сега вие го спорите моето право, колку што сватив добро.
Дали сум избракал новинар што сум го, што бил тужен? Боже сачуваме. Тоа ќе треба да ми покажете. Впрочем, во суштина, дали два тројца новинари воопшто сум избркал во животот, а уден сум меќе 20-тина години. И околу средствата за Сорос, наводните огромни средства од Сорос, јас, да ви кажам, не можам сега прецизно да ви кажам колку и медиумите во кои работам добиваат поддршка од Фондацијата Отворено обштество Македонија, но добиваат. Вие се разбира, бидејќи сте биш соросовец, нели, и вие сте дел од тоа друштво, знаете како е правилото, знаете дека сите извештаи за грантовите се објавуваат и тоа на страници на дневниот печат, слободно отидете тамо, има сајт, најдете ги, објавите, прочете колку сме добиле пари ние, односно проектите што јас ги раководам, и ако се тоа огромни средства, неколку стотици милиони долари или евра и така натаму, слободно напишете, објавете го тој податок. Тоа е ваша обврска, ваше право, но јас само сакам да ви кажам дека парите што ги добиваме, што сум ги добил, што сум ги користил јас лично, не само од Соросовата фондација, например, настанот на кој бевте, школата што ја раководам, е поддржана од USAID, ели? Тоа се пари на, или на приватни фондови, како што е Соросовата фондација, или пари на даночните обврзници на Соединетите Американски држави, кои се трошат за добри цели, кои корисници се многу други институции, меѓу другото, институции од власта. Идејата на тие пари, тоа мора да го сватите, е да се обидеме во ова општество да создадеме малку повеќе отвореност, малку повеќе демократија, малку повеќе интеракција, да се обидеме во ова општество да го вратиме таму каде што беше пред оваа катаклизма што се случи после, да речам, особено после 2008 година, таму каде што беше, а и тоа што беше, ке повторам уште наш, беше страшно и лошо. Тоа е поентата на тие пари. Вие можете, како многу ваши омилени диктаторски режими по Европа, да се обидете да донесете закон, нешто и се најавува, нешто, некаков закон со кој ќе се забрани, странски фондации не можат да трошат, само парите на македонските даночни врзници ќе можат да се трошат и само за овие ваши ведети кои имаат по 4000 евра плата, сами се фалат по телевизија, кои се ваши лични приватни пријатели, приватни, кои, например, ако се обраќаат со ти, ширејќи медиумска култура и така натаму. Може да го направите тоа, ама тоа ништо добро нема да и донесе на Македонија. Ништо добро нема да донесе. Бидејќи тркалото се менува. Вие нема да владате вечно. И утре, кога ќе дојде некој друг, а ќе дојде, и кога таму ќе се појават луѓе кои ќе речат да ми кинеме вратовите на овие до вчера што беа, а ќе има такви, имало и ќе има такви, ќе ви треба помош од кого? Ќе ви треба помош од институциите на слободното општество. Ако не постојат такви институции, каква е смислата на се ова? Каква е смислата на парламентот ова? Или на оваа расправа?